Задолжителното носење заштитна маска, марама или шал за да се покријат устата и носот за граѓаните на Прилеп, Куманово и Тетово од среда ќе го контролира полицијата. Граѓаните на овие три града, ако не ја почитуваат обврската, на почетокот ќе добиваат само опомени, а потоа ќе следуваат и казни. Ако дојде до изрекување казна, полицијата ќе има обврска да има фотографија со која ќе оправда мандатната казна. Целта е да не се даде можност за казни без покритие. Ова било начин меките мерки да се зајакнеле за да не биле рестриктивни и остри. Тоа ќе се одвива во неколку фази. Во првата фаза ќе се намали времетрењето на полицискиот час, но задолжително сите ќе мора да носиме маски, марами, а остануваат и мерките за забрана на групирање и задолжителната дистанца од 2 метри. Мерките се неприфатливи за градоначалничката на Тетово Теута Арифи. Таа изјави дека кризниот штаб ќе бара од владата носењето маски да биде задолжително само во затворени простории. Што се однесува до купувањето на маските, Арифи вели дека ќе бараат помош по потреба. Ние сме во редовна комуникација со владините власти. Ќе споменеме оваа загриженост таму и ќе го дадеме нашето објаснување. Барањето ќе биде главно мерките за заштита да се однесуваат на затворени простори, додека надвор да биде како и досега. Доколку одлуката остане иста без подобрување, ние ќе бараме да се обезбеди потребната сума за купување за граѓаните. Во уредбата со законска сила што треба да ја донесе Министерството за здравство, по извесен период оваа обврска треба да важи и за целата територија на државата. Во меѓувреме, останува проблемот со високите цени на маските. Например, секоја четричлено семејство месечно треба да одвои од својот буџет по најмалку 6000 денари за заштитни маски и ракавици. Останува и вториот проблем, колку аптеките се снабдени со маски и ракавици.